Община Бирово по петти пат го организира традиционалниот сајм Малешевијата на дланка на 27 и 28 август на плуштадот Димитар Бировски во центарот на Бирово. Со посебна чест и задоволство Општина Бирово ме поканува на меѓународниот сајм на традиционални производи и туризам Малешевијата на дланка. Свеченото отварање на сајмот е на 27 август со почеток во 11 часот. Главен спонзор на оваа манифестација е фондацијата Институт отворено општество Македонија. Со свое спонзорство учествува и Тим Мобајл, медиумски покровител К15 телевизија.